Нови е поправка на старите системи за наводнување, менување на културите што се одгледуваат, користење на заштитни мрежи, може да спречат да се остварат предвидувањата во извештајите за климатски промени дека овчеполието до крајот на веков ќе стане пустина. Клучна е едукацијата, особено во земјоделието како сектор независен од климата, најмногу кај малите земјоделци кои имаат помал капацитет и пари за прилагодување. Треба да водат сметка да применуваат сорти отпорни на стопански најзначајните болести, да внимават на локалитетите на кои што ги засновуваат своите посеви, независно дали се работи за едногодишни или долгогодишни насади, ово особено важно за долгогодишните, се со цел да ги намалат трошоците на производство и со тоа да станат по-конкурентни на пазарот. Земјоделските здруженија сметаат дека проблемот тешко ќе се реши без подршка од државата. Клучно според нив е ставањето во функција на градобината заштита и што побрза реконструкција на системите за наводнување. Треба да се направат системите против град, градобините системи, тоа е непременно, да се инвестира, да, например, 50-60% од инвестициите да покрие Министерството за земјоделие, заштитните мрежи, полозарството и овощарството, не само против градот, него и против изгореници. За познавачите, да се спречат последиците од климатските промени, потребна е и поголема ангажираност на науката и државните агенции за советување на земјоделците. Втората мерка е преку изградба на така наречени демонстративни фарми, таму државата може да интервенира, каде би биле во соработка се разбира на јавно-приватно партнерство или некој друга форма на односи, каде што би можеле да бидат представувани последните достигања во науката и техниката. Државата со европски пари веќе почна проект за рехабилитација и изградба на нови системи за наводнување. Пари за оваа намена може да се користат и преку програмата за рурален развој. Таму на земјоделците на располагање им се 20 милиони денари, пари со кои може да постават системи капка по капка или да градат нови бунари. Владата потпиша договори со ФАО, кој треба да ја помогне на државата да стигне до повеќе пари пред се од Зелениот климатски фонд и Глобалниот фонд за животна средина.